Верувам дека загадувањето не е само еколошки проблем, туку сериозно кршење на човекови и детски права. Тогаш реков и денес повторувам, кога институциите дозволуваат загадување, тие свесно го загрозуваат правото на живот на децата. Се ни покажа како економскиот профит се става пред здравието. Најголем проблем е корупцијата. Политичарите се во корелација со бизнисмените и олигарсите кои не трујат за поевтино гориво и поголем профит. На тие протести предупредував, воздухот што го диша децата не смее да биде компромис. Мора тука да подсетам, смртноста кај новороденчињата во Македонија, поврзана со загадувањето на воздухот, изнесува 12%, што секој 9 смртен случај на деца под 1 година. Секое второ дете во Македонија има респираторни проблеми, астма, бронхитис, алергии, како последица на загадувањето на воздухот. Децата под 5 години се најранливи изложени на загаден воздух, ја зголемува веројатноста за хоспитализација поради респираторни инфекции дури за 40%. Денес повторно збориме за цементарница, но суштината и проблемот е ист. Кога ќе се наруши животната средина, први страдаат детските респираторни органи. Тоа не е мислење, тоа е факт. Децата заболуваат почесто од астма, бронхитис, алергии, имаат послаб имунитет, дишат воздух што нивното тело не може да го филтрира, затоа што нивниот организам се уште се развива. Така е. Во Македонија е доволно во сериозна опасност поставено правото на живот на децата, загарантирано со Конвенцијата за правата на детето и Уставот. Децата имаат право на чист воздух. Така е.